пијаби, доаѓа нето по левата страна. Еве сега многу простор. Фудбалерот од Ангола има можност, влегува во казниот простор, бие! 3:2, прекрасен гол на нето. Фелистер прави комплетен пресврт со голот на нето во 71-та минута. Замена во вистински момент на Димитар Капинковски. Како од учебник, полуконтранапад на Фелистер, брзо додавање од Маневски до Гудјаби, Гудјаби со вистински тајминг кон нето, а фудбалерот од Ангола ја искина мрежата на Божиновски. Многу значаен гол на Фелистерци.